Македонија вечна. Моја Македонија. Почитувани, пред да ве гушнам со љубовта за Македонија, еве уште еден дел од Божјата порака преку апостол Павле. Да го раздадам целиот имот, да позволам телото да ми изгори. Штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е долготрпелива, полна со добрина. Љубовта не завидува. Љубовта не се превознесува, не се гордее, не прави што е непријатно, не бара свое, не се срди, не мисли зло. На неправда не се радува, а на вистина се радува, се извинува, во сѐ верува, на сѐ се надева, сѐ претрпува. Љубовта никогаш не престанува. Почитувани, отворете го вашето срце и дарувајте љубов и разбирање и бидете благословени. 2000 години универзална порака. А еве, пред 100 години, по Првата светска војна, што запиша во студијата „Назад кон автономија“ Димо Хаџидимов, раководител на левицата на ВМРО. Со притисок и заплашување, бугарската официјална политика се мачи да го парализира во македонскиот народ неговиот инстинкт за самозапазување, да го задуши и умртви никулецот на оние идеи што би го спасиле од непријателската поделба, да ја убие онаа моќна, жива формула, која што сама по себе се зародува во неговата свест и во неговата душа, формулата за запазувањето на неговата целост како самостојна државна единица на Балканот. Тоа чувство, таа свест, таа решеност која е заедничка за целиот македонски народ, е во целосна противречност со бугарската политика, иако таа бугарска политика успее да ја задржи во заблуда бугарската општествена совест, ќе изврши еден нов и тежок злочин спрема македонскиот и спрема бугарскиот народ. Крсте Петков Мисирков рече: „Долгот кон народот е тесно поврзан со долгот кон татковината.“ Почитувани, мудроста ни е најпотребна како никогаш досега. Колку вреди обидот за поправање на туѓите грешки, од кои сите ги трпиме последиците, а за кои почнувам да се грижам дека тоа се непоправливи грешки. Со кажаниот и пишаниот збор и јас на моите поколенија оставам аманет за доследност во македонизмот, македонското, Македонија. Само светлина ослободува од темното. Имајте го сонцето во обете очи. Македонија вечна, моја, наша Македонија.